Штипскиот началник на полицијата Љупчо Трајковски од позицијата началник на СВР Штип ќе биде суспендиран веднаш откако ќе се појави на работа. Изјави денес во Виница министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Па Љупчо Трајковски знаете дека е на боледување, знаете дека е поведена истрага и тој практично во моментот кога ќе дојде на работа, треба да биде суспендиран. Во однос на најактуелниот случај Кајнаса во врска со објавениот телефонски разговор на пратеникот Павле Богоевски, каде тој нарачува наркотично средство, Спасовски е дециден. Пред се сите сме граѓани на оваа држава. Дали некој носи одредена функција или позиција, тоа не е предност, тоа е дополнителна одговорност и јас, ниту пак колегите од МВР, имаме било каква причина да не постапуваме исто како што постапуваме во сите други случаи. Интерес на новинарите денес беше и објавувањето разговори на интернет подрачјата од страна на лице со псевдоним Илија Громовник. Отворена истрага за првичниот случај кој што беше во Прилеп, веќе е при крај, ја очекувам денови да биде поднесена кривичната пријава, додека ова сега што се случи, е во истрага, вие сами и македонската јавност сте сведоци дека не станува збор за разговори кои што се прислушувале од институциите и така натаму, туку разговор кој што веројатно е снимен, дали е со мобилен телефон или со било кој друг уред, како и да е ние тоа го работиме и добро е да сите овие случаи ги расчистиме, се со цел да се застане на патот на злоупотребата на снимањето и нарушењето на било кој човек кој прави. Кога Трајковски ќе се појави на работа, случајот Богоевски истражно завршен, а идентитетот на Громовникот откриен, Спасовски не прецизираше, додавајќи дека се зависи од динамиката на истражните постапки.